Со по 10 до 12 илјади долари пари обезбедени како грант од UNDP, Карбинци и Виница ќе ги зајакнуваат капацитетите на општинската администрација и советите како дел од програмата за зајакнување на општинските совети. Програмата за зајакнување на општинските совети се фокусира на неколку компоненти преку кои се подобруваат капацитетите на општините за транспарентно, одговорно и квалитетно испорачување на локалните услуги за граѓаните. Информираат од UNDP. За двете општини ова е одлична можност да понудат нов квалитет во услугите кон граѓаните. И со самото тоа да ги зајакнеме општинските капацитети и да придонесеме кон една подобра услуга кон граѓаните и кон исполнувањето на нашите програми, нашите проекти кои што сме ги зацртале. Така да, ова е една позитивна вест која што ние во следниот период ќе се обидеме да го имплементираме овој проект заедно со UNDP, со Министерството и со сите структури кои што ќе бидат вклучени во овој проект. Дополнително, секоја од 10-те општини ќе има можност да искористи грант во висина од 30 до 50 илјади долари за проекти кои ќе бидат избрани преку форуми во заедниците.